Почитувани медиуми, навистина ми е драго што денес заедно со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, доктор Христијан Мицковски, со координаторот на пратеничката група, со советниците, директорите, со граѓаните, вршиме увид на неколку градежни активности на територија на општина Штип. Ги посетивме градежните активности на конзолата на река Отиња и најавивме изградба на мост на река Отиња. Овде сме во населба Дузла, каде што се врши реконструкција на улицата Свети Николска, Скопска, на улицата Загребачка, но исто така во наредниот период ќе се асфалтираат и останатите две улици кои што се во населбата Дузлак, со тоа што се инвестираат неколку милиони денари во реконструкција на улици, но имајќи во предвид дека на неколку позиции се работи моментално, како што е паркот во населба Баби, конзолите кои што ги најавив, дворот на Дом на млади, во овој момент се издвојуваат некаде околу половина милион евра, 30 милиони денари од тековниот буџет на општина Штип во најразлични проекти со кои што ќе се модернизира и ќе се дополнително подобрат условите за живеење на жителите на општина Штип. Сакам да најавам дека и во следниот период кој што престои, интензивно ќе се работи на уредување на градежно земјиште, на реконструкција на постоечките улици, на изградба на нови капитални проекти во рамки на она која што е расположлив оперативен буџет со кој што располагаме, имајќи во предвид дека граѓаните имаат навистина проблеми и потреби со кои што се соочуваат затоа што со години наназад не се реализирале проектите. Јас сакам да апелирам дека сите проекти кои што ги реализираме се од парите на граѓаните, рационално се трудиме да ги потрошиме, да ги инвестираме, да ги вратиме назад. Свесен сум дека нема да може во една тековна буџетска година да се реализираат сите проекти, но ако се работи одговорно, чесно, транспарентно, посветено, од година во година, сум убеден дека најголем дел од проектите кои што ги ветив и кои што се барања на граѓаните ќе успееме да ги реализираме.